Pubblica. Добар ден и вене на стартот на нов неделен циклус на Круг на знаење во потрага по нови надпреварувачи и нови учесници во четвртфиналето кое полека, но сигурно се доближува. Затоа не губете време, искористите можноста да се пријавите на телефонскиот број 3094993 на нашата мел адреса tomato@tomato.com.mk. А сега продолжуваме играта со победникот од петочното издание на Круг на знаење, Ратко открива паланка на позиција број 1. Ратко денес има нов противник на позиција број 2, го гледаме Борис од Скопје. Додека Ратко и Борис се подготват за првата игра што ги очекува, и аз да кажам дека ова недела ќе бидам облечена во новите модели од летната колекција на бутикот Golden Garden, што се наоѓа во центарот на Велес, секако поздрав и до Емпориум Шус во Драчево. Ајде да го започнеме и денешниот круг и да видиме кој ќе биде подобриот играч денес. Време е за првиот тест на знаење за денес, за рамка и играта замка. Притиска зелен тастер за да, црвен тастер за не, добиваат по еден поен и двајца, така одговора точно, односно два поени, ако само едниот од нив го даде точниот одговор на прашањето што ќе го поставам. Многу среќа им посакувам на двајцата и ја започнувам играта веднаш. Еве го првото прашање. Чинговата окатка е светлосива пепирутка што живее само на плетвар и на ниту едно друго место на светот. Да или не? Точниот одговор е да. Чинговата окатка е ендемски вид на пепирутки, која е символ на нашата држава, а одсликана е на поштенска марка. Со незината светлосива боја успешно се прикрива од предаторите на исто така и сивите камења на плетвар и е одличен пример за камуфлажа. Прашање број 2. Љубовница на баварскиот крал Лудвиг I му била познатата танчарка и куртизана Мата Хари. Да или не? Точниот одговор е не. Ирската танчарка и куртизана Елиза Гилберт, позната под сценското име Лола Монтес, била љубовница на баварскиот крал Лудвиг I. Таа одиграла голема улога во донесување голем број либерални реформи во Баварија, поради што Лудвиг ја доделил титулата Грофица од Лансфелд. Маргарета Зеле или Мата Хари е холандска танчарка и куртизана, стрелана поради шпионажа во Првата светска војна. Прашање број 3. Прв европеец кој го видел и конзумирал зачинот ванила е шпанскиот конквистадор Ернан Кортес. Да или не? Точниот одговор е да. Ванила зачинот во Европа стигнал благодарение на шпанскиот конквистадор Ернан Кортес, кој за прв пат го пробал на средба со ацтечкиот крал Монтесума. Домородците на Кортес му понудиле пијалак од какао и ванила, наречен чоколатал, што на освојувачот многу му се допаднал, па неговите две главни состојки ги пренел и во Шпанија. Прашање број 4. Областта Замбези во Намибија до 2013 година го носеше името на германскиот канцелар Лео фон Каприви. Да или не? Да е точниот одговор. Областта Замбези во Намбија до 2013 година се викаше Каприви, во чест на наследникот на Ото фон Бизмарк на местото канцелар на Германија, кој во 1890 година со англо-германскиот договор ја припоил оваа територија на истоимената африканска река кон германската колонија Југозападна Африка. Прашање број 5. Ројалистите во англиската граѓанска војна во 17-тиот век ги предводел Оливер Кромвел. Да или не? Не. Оливер Кромвел бил начело на парламентарните сили во англиската граѓанска војна, кој по победата над ројалистите ја укинал монархијата и во 1653 година станал лорд протектор на Англија, Шкотска и Ирска. Прашање број 6. Најмлад фудбалер кој играл за Реал Мадрид на официјален натпревар е норвежанецот Марк. Точниот одговор е да.
Норвешкото фудбалско чудо дете Мартин Одегард своето деби за кралскиот клуб го имаше на 16 години и 157 дена на 23 мај 2015 година против екипата на Хетафе, што Реал го доби со 7:3, влегувајќи на местото на трикратниот стрелец Кристијано Роналдо во 58-та минута. Одегард својот прв настап за репрезентацијата на Норвешка го имаше со само 15 години. Прашање бриси. Улогата на Фрэнк Мартин во ТВ серијата Транспортер ја игра англискиот актер Хью Лори. Да или не? Не е точниот одговор. Транспортер е ТВ серија креирана според истоимениот филмски блокбастер на Лик Бесон, во кој главниот лик Фрэнк Мартин го игра англискиот актер Крис Венс, познат по улогата во хит серијата Prison Break. Актерот Хью Лори ја играше насловната улога во ТВ серијата Доктор Хаус. Прашање број 8. Во буквален превод од старогрчки, зборот комедија значи весела песна, а трагедија е јарешка песна. Да или не? Да е точниот одговор. Трагедија е драма во која главниот лик или идејата за која тој се бори завршуваат несекно. Зборот е кованица од старогрчките зборови трагос, што значи јарец, и ода песна, а настанал според игрите во чест на богот Дионис, на кој нему му се принесувал како жртва јарец, а хористите кои пееле тажни песни биле облечени во јарешки кожи. Еве го предпоследното прашање. Браќата Еторе, Ернесто, Карло, Биндо и Алфиери се основачи на автомобилската компанија Алфа Ромео. Да или не? Точниот одговор е не. Станува збор за браќата Масерати, кои во 1914 година во Болонја ја основали истоимената компанија, чие седиште денес се наоѓа во градот Модена и е во собственост на групацијата Фијат Крајслер. Уште еден нивни брат, Марио Масерати, кој бил уметник, дал придоне за компанијата со осмислувањето на незиното лого Нептуновиот трозавец. Еве го и десетото прашање. Креатор на познатата видеоигра за мобилни уреди Flappy Bird е вьетнамецот Нгуен Ха Донг. Да или не? Да е точниот одговор на десетото прашање. Нгуен Ха Донг е креатор на играта Flappy Bird, што за корисниците на Android и iOS мобилни апликации се појави во 2013 година. Веднаш доживеа огромна популарност и носеше дневен приход од 50.000 долари. Поради грижа на совеста од создавањето преголема зависност кај младите, авторот ја повлече играта од понудата на Apple Store и Google Play Store после само 11 месеци. А ние ги имаме првите поени што денес ги освоија Радко и Борис во круг на знаење во првата игра. Борис подобар со вкупно освоени 11 поени, а Радко освои 7 поени. Одличен старт, но ова е само мал дел од сето она што треба и двајцата да го покажат во тек на целиот круг на знаење, за да едниот од нив ја добие победата во денешното издание. После джинглот ќе ги представиме нашите надпреварувачи. Надпреварувачот кој што денес го гледате на позиција број 1, го гледавте и во петокот на позиција број 2, кога успеа да го елиминира својот противник Зоран, и еве денес повторно е дел од круг на знаење. Радко открива паланка. Да. Во петокот во првата игра водевте, во втората ви беше малку послабо, не успеавте да го победите поимот во играта на буква на буква, но веќе од третата игра натаму се одеше во ваша корист. Да, да, така. Денес имате нов противник. Да, нов противник. Нов предизвик секако да, па ќе видиме како ќе биде. Што е тоа? Се надеваме дека ќе биде добро искуството, се поголемо од ден на ден, а верувам дека и публиката открива паланка ни од цела Македонија, што навива за вас е побројна и побројна. Ќе биде и во иднина, се разбира, да, се ако се дружиме и понатаму. Радко, многу среќа и успех и денес во круг на знаење на позиција број 2, како што навив на почетокот, е Борис од Скопје. Борис, добар ден и за вас. Добре ни дојдовте. Добро ве најдов. За разлика од Радко, со кого што се дружевме во првиот циклус од круг на знаење, вас ве гледаме прв пат на нашето надпреварувачко значи. Со што се занимавате? Јас сум Борис од Скопје, вработам во приватна фирма Примекс транспорт и логистика. Поздрав. Татко на три деца. Така. Како се синови, ќерки? Два сина и ќерка. На која возраст?
22-16-15. Добро. Од каде љубовта кон енигматиката и дали и предходно сте учествувале на некој квиз? Да. Значи имате... На повеќе квизови, така, со искуство, тука првата. Добро. Како најчесто задоволувате гладта за енигматика? Освен квизовите, што ги сакате? Па, читање, крстословки, крстозборки. Да. Еве денеска ќе имате шанса сето тоа да го покажете на дело и да го искористите за да освоите што повеќе поени. Време е сега да продолжиме со втората игра, играта на буква на буква, во која што денес прв своите 60 секунди ќе ги искористи Ратко. Ратко, погодувате поим што започнува на буквата С. Времето започнува да тече сега. Среќа. Среќа. Не, овој пат не е среќа. Сокол. Сокол. Ова е на своето место, ло треба да е на друга позиција. Десет секунди до крај. Истече и овој пат времето на Ратко, но затоа Борис има 10 секунди на располагање и шанса за 10 поени, ако го погоди поимот на буквата С. Барафме зборот салон овој пат. Во петокот Ратко требаше го кажете зборот среќа и ќе ви донесеше 10 поени. За жал се повтори слично во оваа игра како иминатиот пат, но добро, имаме на располагање уште три други игри. Секако пред тоа да видиме како ќе одигра Борис во вториот круг на буква на буква. Борис, вие погодувате збор на буквата П. Времето стартува сега. Пошта. Пошта. На А завршува зборот. Поема. Поема. Пруга. Пруга. Не. Десет секунди до крај. Борис не успеа во рокот 60 секунди да го погоди зборот што го баравме на буквата, па да видиме дали Ратко може би ќе успе овој пат. Пивка. Не, го баравме зборот плажа, станува се потопло и потопло, полека ќе почнеме се почести почесто да размислуваме за плажа и за летните годишни одмори. Ја завршивме и втората игра, играта на буква на буква, и сега изгледа вака бодовната ситуација. Борис во водство со 11 освоени поени, Ратко 7 освоени поени, што значи дека Ратко и денес ја бира темата за третата игра, играта ликови, односно слики. В
Во петокот пред да ја започнеме третата игра, Ратко ни откри дека го интересира музиката, го интересира географијата и токму тие теми ги имаше на располагање и можеше да ги избере за третата игра. Одбра географија во играта успеа да освои 6 поени, неговиот противник изгуби 4 поени. Да видиме што имаме денес на репертуарот и каков ќе биде неговиот избор овој пат. Првата тема за денес е спорт, втората тема е литература, третата тема е ТВ серија, четвртата тема е химија, петата уметност и последната, шестата тема е музика. Музика. Овој пат се одлучуваме за музика. Кажавте дека сакате музика, меѓутоа не ве прашав во петокот точно каква музика, жанровски и од кој период може би најмногу. Поп-рок музика, 70-ти, 80-ти, 90-ти, така. Така. Слушате ли француски пејачи? Послава. Иако во последно време има и многу актуелни француски хитови, не дека немал да. Урано, има и прекрасни Евердин мелодии. И 10-те прашања, предпоставувате дека веќе ќе бидат поврзани токму со француската музика, односно со француски пејачи. Борис, како стоите вие со познавање до областта на музика? Па, така, така, скромно некое познавање. Од француска музика. Ќе видиме. Ајде, ќе провериме. Сега ги имаме 10 прашања, ги имате и 10 слики кои што ќе ви помогнат да дојдете до точниот одговор, но сепак не брзајте со пријавувањето за да не губите поени во случај погрешно да одговорите. Еве ги прашањата. Кој пејач од ерменско потекло го носи епитетот францускиот Фрэнк Синатра? Кој е Ратко? Шарол Азнавур. Точно. Францускиот пејач, а воедно и најпознатиот ерменец во светот, Шарол Азнавур, изминативе децени е познат како алтер его на славниот Фрэнк Синатра. Овој неуморен уметник со уникатен глас, автор на повеќе од 1000 шансони што ги изведувал на сцените во повеќе од 94 земји во светот, на 22 мај оваа година ќе наполни 92 години. Прашање број 2. Кој француски шансонијер и актер и беше сопруг на славната француска актерка Симон Синьоре? Кој, Борис? Жо Дасен. Не, Ив Монтан. Ив Монтан е еден од најдобрите шансониери од втората половина на 20-тиот век и актер во многу познати филмови, меѓу кои Вештерките од Салем и Го сакате ли Брамс. Тој беше 34 години во брак со славната француска актерка Симон Синьоре се до незината смрт, иако како голем заводник беше дел од бројни афери со други жени, меѓу другите и со славната Мерлин Монро. Прашање број 3. Која славна француска пејачка им била муза на Жан Пол Сартер, Албер Ками и Жак Превер? Прекрасната Жилиет Греко. Жилиет Греко станала славна после Втората светска војна со настапите во кабареата во парискиот кварт Сен-Жермен, собиралиште на голем број интелектуалци од калибарот на Жан Пол Сартер, Жак Превер, Албер Ками, Жан Кокто и други уметници која сметале за своја муза. Прашање број 4. Која француска национална музичка икона се прослави со песните La Vie en Rose и Милорд? Едит Пјаф. Едит Пјаф е француска пејачка и културна икона на која сите гледаат како на најголема француска пејачка звезда. Девојчето врапче, како што ја нарекувале поради малото црно фустанче по кое била препознатлива, со својот специфичен глас на светот му ги подари безвременските шансони La Vie en Rose, Non je regrette rien, Милор и многу други. Прашање број 5. Која француска пејачка, позната како господицата од Авиньон, ја сметаат за наследничка на Едит Пјаф? Мирей Матие. Француската пејачка Мирей Матие, родена во градот Авиньон, е една од најтиражните француски пејачки која во својата завидна пејачка кариера, што се уште трае, има снимено над 1200 песни на 9 јазици. Незината кариера започна 2 години по смртта на Едит Пјаф, но со својот силен, вибрантен глас и специфичните сценски настапи успеа да не биде само незина копија. Прашање пре 6.
Која пеачка, родена како Јоланда Джилјоти, е првиот пеач во историјата кој добил дијамантска плоча? Тоа е Далида. Далида е француска пеачка од италијанско потекло, која во својата 30 годишна кариера од 1956 до 1986 година има продадено над 170 милиони носачи на звук, што и донесоа 70 златни плочи. Таа е прва пеачка во историјата на музиката која доби дијамантска плоча во 1981 година за над 85 милиони продадени примероци ширум светот. Седмо прашање. Кое женско име го прослави францускиот пејач Жилбер Беков во неговиот најголем стоимен хит? Кој е Ратко? Натали. Ова знаев дека ќе го одговорите точно. Жилбер Беков, кој поради својот нескортив темперамент беше наречен човекот од 100.000 волти, во својата кариера сними околу 400 композиции, од кои за најпопуларен негов хит се смета песната «Натали» на текст од Пиер Делано. Беков 50 години беше синоним за париската концертна сала Олимпија, каде редовно се појавуваше во темно сино одело, бела кошула и темно сина вратоврска со бели точки. Топло во такви издание го видовме и на сликата. Еве го осмото прашање. Кој француски рокер, роден како Жан-Филип Смет, го нарекува француски Елвис Присли? Тој е Джони Холидеј. Надвор од Франција, Джони Холидеј беше релативно непознат, но во Франција е вистинска рок икона, каде го сметаат за француска верзија на Елвис Присли. Од 1965 до 1980 година, заедно со неговата сопруга Силви Вартан, француска пеачка од бугарско потекло, беа крем на францускиот шоу бизнис и најомилени ликови од музичката естрада. Прашање привет. Која француска пеачка се пробива на светската сцена благодарение на големиот хит «Жоле такси»? Ванеса Паради. Само да почекаме да истечат 5 секунди. Ратко не се пријавиа, Борис веќе го даде точниот одговор. Песната «Жоле такси», што Ванеса Паради ја сними на 14 годишна возраст, на голем светски хит и широко и ги отвори вратите кон успехот. Позната е полюбовната афера со американскиот музичар Лени Кравиц, со кого соработуваше на песната «Be My Baby», но и по 15 годишна врска со актерот Джони Дип, со кого има две деца. Еве го и последното прашање. Запознатите француски пеачи. Кој француски пеач со шпански корени ги изведува познатите хитови «Бонго Бонг» и «Женетем Плюс»? Ману Чао. Францускиот пејач со шпански корени е несумнено една од најавтентичните појави на светската музичка сцена. Светската популярност ја достигна со платинистиот тираж на албумот «Кландестино», на кој се најде огромниот хит «Бонго Бонг». Во своите песни најчесто пее за животот, љубовта и проблемите на луѓето од така наречениот трет свет. Во третата игра само 4 поени освои Ратко, Борис за жал ниту еден поен, но и двајцата кажаа на почетокот дека не ја следа толку француската музичка сцена. Морам да признам дека и мене тешко ми одеше изговарањето на имињата на француските песни, повеќе ми лежи англискиот. Да видиме сега како изгледа бодовната ситуација. Ова ми се допаѓа. И Ратко има 11 поени и Борис 11 поени, што значи дека никаде на средина на денешната игра доаѓаме во равноправна ситуација, што ни ветува неизвесен остаток од овој круг на знаење. Продолжуваме со играта број 4. Сега ќе уживаме во играта Скала, односно во асоциациите, кои што верувам дека и вие редовно ги погодувате или барем се обидувате, седејќи дома пред вашите ТВ екрани. Со оглед на тоа дека двајцата надпреварувачи имаат подеднаков број поени, а во обичајно играта започнува надпреварувачот со помалку поени, овој пат ќе започне играта Ратко како надпреварувач на позиција број 1. Почетниот поим на првата скала е Божиќ. Т. Традиционален. Не, Борис Тара. Традиција.
Не, Радко, ТРП. Трапеза. Така е, Божик на трапеза, Г. Голема. Отлично, ще два поени за Радко сега, П. Понатаму. Пала, Борис. Понатаму. Радко, Пла. Плажа. Не, Борис, Плана. Планина. Така е, голема планина, В. Върв. Не, Радко, Въл. Планина. Понато. Вода. Вода. Не, Радко, Водана. Водно. Епа сега веќе беше логично дека се работи за водно. К. Водно. Вие сте Радко. Понато. Борис, КР. Понато. Радко. Кръст. Кръст очекува Борис како скупјане, за дека ќе го погоди ова, но двата поени одат кај Радков. Понато. Борис, ВО. Понато. Радко, вода. Вода. Не, Борис. Водици. Така е, водици, като се фрла за водици. И сега ги имаме двата празника, Божик и водици. Борис, вие прв го погодувате конечната реч. Јануари. Па логично, и Божик и водици се празнуваат во јануари. Ова беше една од најбрзо решените скали досега, но не очекував многу дека ќе се мачат над преварувачите да дојдат до конечното решение. Шесте поени ги освои Борис, продолжуваме со втората скала. Град е почетниот поем, Борис, вие сте на потек сега К. Кош. Не, Радко, К, ум. Понатаму. Борис, куќа. Куќа. Така е, гради куќа. П. План. Не, Радко, ПР. Приземје. Не, Борис, ПРО. Понатаму. Прозорец. Така е, Радко. Нема куќа без прозорец. И... Понатаму. Борис, ида. Иднина. Точно, прозорец кон иднината, велиме, С. Понатаму. Радко, СВ. Светла. Така е, светла иднина, Д. Ден. Ден. Не, Борис, Д, О. Понатаму. Владко, Дола. Радко, Дола. Долина. Не, Борис, Дола, Г. Долга. Не, Радко. Долги. Така е, долги, светла, П. Понатаму. Борис, ПРА. Прсти. Точно, долги прсти. И сега пак Борис прв има шанса да ги освои шесте поени за конечно решение на скалата. Гради и прсти. Пиле. Не. Пилешки. Пилешки. Тоа е точниот одговор. Пилешки прсти и пилешки гради. Беше многу близко и Борис, но сепак шесте поени одат на подобното.
водното конто на Ратко, кој што сега го превзема водството и со вкупно 31 освоен поен, има 4 поени предност во однос на Борис, кој што ова игра ја завршува со вкупно 27 поени, земајќи ги во предвид како и од предходните 3 игри. Со 4 поени разлика сме на прагот на последната игра и на прагот на завршницата на овој круг на знаење. Не беше голема Ратко разликата и во петокот помеѓу вас и противникот, 6 поени, или може би беше исто како сега и 4? Така, дали 6 поена мислам? Да, во секој случај, слична ситуација како и во петокот. Кој ќе биде денес подобар во цајтнот и кој ќе победи во круг на знаење, ќе дознаеме за многу скоро време. Интересна игра гледаме денес во круг на знаење. Во првата игра Борис подобар од Ратко. Во втората игра никој од нив двајцата не успеа да освои поени. Во третата игра ситуацијата беше нерешена 11 наспрема 11. За во четвртата игра Ратко да го превземе водството. Ако ме прашате мене, на вистина не можам ниту да предпоставам кој од нив двајцата ќе биде денешниот победник во круг на знаење. За се ќе одлучи последната игра, играта цајтнот и знаењето кое што го имаат двајцата. Се разбира ќе треба да одговорат на прашањето што ќе ги поставам во играта, со тоа што играта прв ќе започне Ратко како надпреварувач со повеќе поени. Имате по 2 џокери на располагање. Правилата ви се добро познати. Ми останува да ви посакам многу среќа, па ќе видиме на крајот на кого ќе му ги упатам честитките. Играме цајтнот. Ратко, на која чешма беше одржан најголемиот концерт на групата Бело Дугме? Понато. Хајдучка чешма. Ратко, од која функција Борис Трајковски дојде на местото претседател на Републиката? Заменик министр. Точно. Борис, кој актер е водител на манифестацијата Златна буба мара на популярноста? Сашко Куцев. Точно. Ратко, како се вика водачот на групата TNT од стрипот Алан Форд? Понато. Број 1. Ратко, кој германски канцелар беше добитник на Нобеловата награда за мир? Понато. Вили Бранд. Ратко, кој е претседател на управниот одбор на Стопанска комора на Македонија? Понатам. Бранко Азески. Ратко, во близина на кое село биле ослепени војниците на царот Самуил? Слепче. Водоча. Ратко, кој актер го толкова непознатиот лик на писателот Роберт Латлам? Понатам. Мат Деймон. Ратко, што е митничар? Царинар. Точно. Борис, на кој датум била воспоставена Крушевската република? Понатам. 3 август. Борис, од кој град доаѓаат гризлите во американската NBA лига? Мемфис. Точно. Ратко, на кој инструмент е виртуоз Ана Контраденко? Виолина. Точно. Борис, кој е насловот на првиот албум на групата Лепи Сол? Лепи Сол. Точно. Ратко, кој едноцифрени броеви се деливи со 4 без остаток? Парните. 4 и 8. Ратко, кој македонски боксер има освоено сребрен олимписки медал? Понато. Риџа Преджеповски. Ратко, која неодамна почината звезда беше прлево од пишаните? Понато. Драга Николич. Ратко, која наша популярна пејачка е мажена за глумецот Љупчо Ангелов? Тоа е Верица Ристевска, но истекоа 40 секунди на Ратко. Во вториот дел од играта цајтнот Борис продолжува со временска предност од 26 секунди. Се уште ништо не се знае. Нека не ви попушта концентрацијата. Знам дека и двајцата ќе се борите до крај. Продолжуваме со вториот круг цајтнот. Борис, за кој загинат соборет, спишуваат со шокова антологиската песна Очи? Понатам. Вере Оцич. Борис, кој советски генерал ја предвел Црвената армија во поразот на Хитлер? Жуков. Точно. Ратко, кој редниот брина е познатата и најбогата авенија во Нјујорк? Понатам. Петта. Ратко, на кој датум почина првиот претседател на Република Македонија Киро Глигоров? На 3 јануари. 1 јануари. Ратко, на која позиција во тимот игра Кира Лазаров? На бек. Десенбек. Десенбек. Ратко, кој актер е супруг на прекрасната Китрин Зета Джонс? Майкл Даглас. Точно. Борис, кој објект бил изграден за потребите на светската изложба во Париз 1889 година? Понато. Ајфеловата кула. Борис, како се нарекува свекникот што е символ на јудаизмот? Понато. Менора. Борис, која е регистарската ознака за автомобилите од Вевчани? ВВ. Точно. Ратко, која звезда беше долгогодишна љубов на актерот Спенсер Трейси? Джокер. Борис? Джокер. Ратко? Понато. Кетрин Хепберн. Ратко, како се нарекува цифрата од бројот што се пишува после запирката? Децимала. Точно. Борис, со кој спорт се занимава Бодо Илгнер? Фудбал. Точно. Ратко, како се нарекува во видниот дел од некој важен правен акт? Джокер. Джокер.
Понатаму. Преамбула. Ратко Кујовоч е заштитен знак на општина Русоман. Праската. Точно. Борис, како се нарикува прифрлањето војска на туѓа територија по вода или воздух? Десант. Точно. Ратко, која држава е Тени Сирот или е Настаса? От Украина. Романија. Ратко, која наша писателка ги напиша приказните за Суки Поп? Оливера Никола. Точно. Борис, гравидитет е стручен назив за? Бременост. Точно. Ратко, кој термин се користи за виштачки создаден меѓународен јазик? ИСО. Есперанто. Ратко, кој истекоа секундите, немаше повеќе време, подобар во играта, цајтнот е Борис. И со освоени 21 поен во петата игра и вкупно 48 поени во Рецепт на знаење, тоа е нашиот нов победник со кого што ќе се дружиме и во утрешното издание на Круг на знаење. Ратко, одлична игра покажавте и денес, но ете за жал во цајтнот. Тоа е тоа. Послаб од вашиот противник. Да. Тука ставаме точка на овој круг на знаење, но се надевам дека уживавте следејќи не низ петте игри. Се разбира утре, ви нудиме нови прашања, нов противник со кого што ќе се соочи Борис и можност повторно да го надоградувате вашето знаење и да го освежите истото. Поздрав од мене и се гледаме повторно на фреквенцијата на телевизија Алфа. Му честитам на Борис, му посакувам среќа понатаму. Би ги повикал и гледачите се пријавуваат за учество во квизот. Пресуди последната игра, изедначени со противникот. Посакувам понатаму подобри игри, забава на сите. Дружете се, уживајте во играта.